Комплетно е опремен и свечено отворен Центарот за ран детски развој во општина Могила. Со донација од Бугарскиот конзулат во Република Македонија, простории во Основното училиште Гоце Делчев во Могила од сега ќе служат за едукација на најмладите од 3 до 5 години. Станува збор за инвестиција од 30.000 евра, од која целосно е опремен Центарот за ран детски развој, а опремени се и уште две простории во училиштето. Висината на оваа инвестиција беше 30.000 евра од Генералниот конзулат во Битола на Република Бугарија. Направени се, значи, опремување на Центарот за ран детски развој, а уште дополнителни две простории кои што ќе служат, едната е за прво одделенчињата, втората просторија е читална и библиотека, и санитарниот чвор е природен, значи, направен, одделен, она за две категории, значи, на ученици. И мислам тука со оваа инвестиција дека заокружено комплетно училиштето, реконструкција и доградба на Основното училиште Гоце Делчев во Могила, кој што ќе даде, значи, дополнителен стимул на самите дечиња, значи, да се осеќаат во наставата прекрасно. Соработката меѓу општина Могила и Конзулатот на Република Бугарија во Македонија трае веќе 3 години, а ова е втора донација за реконструкција на образовна институција на територијата на општина Могила. Ние с градоначалника господин Пивковски имаме съвместна соработка вече 3 години и това е втория обект, който с наше съдействие и донация се реконструира. Миналата година открихме обновеното училище в село Беранци. Както виждате, пак с грижа за младото поколение и за децата. И това, което нас ни радва, е, че фактически тези обекти, те остават като един символ, като един действащ паметник на добрите връзки и отношения между България и Република Македония, и то с грижа за обикновените хора. Моментално Центарот за ран детски развој во Могила има 20 дечиња, а од септември во истиот се очекува да бидат згрижени 35 деца.